Снимката која емитува италијанските медиуми е крунски доказ дека Јанева е институционалниот извршител на милионскиот рекет, но и дека Боки 13 и Кичејец се само пипките на криминалниот октопот на власта. Овде се работи за злосторничко здружување од судии, обвинители и политичари, кои со години харале низ државата и оценувале. Зова одговорност мора да има веднаш. 5 месеци по настанот, гледаме дека се што Боки 13 ветил се остварило. Имено, исто како што ветува во снимката, барањето за укинување на мерката притвор е одбиено од апелација. Дополнително, одлуката на Врховен суд за укинување на притворот е донесена во понеделник, 4. март. Значи, буквално исто она како што ветува. Наместо на плажа, Јанева сега требаше да се наоѓа во притвор. Вилма Русковска треба да одговори зошто дозволи катеца Јанева да се шета на слобода.